Во Велес ќе се гради нов кружен тек на крстосницата Кајавона. Изградбата треба да се реализира годинава. Според градоначалникот Чадиев, целокупната техничка документација е веќе изготвена и работите ќе стартуваат на почетокот од градежната сезона. Очекуваме, морам и тоа да го најавам, проектот за кружниот тек Кајавона. Да, го работиме, го работи фирмата Давос у Скопје. Доколку ги задоволи сите овие стандарди што ги имаме пред вас тука, ќе почнеме со реализација и на тој проект. Значи, тоа ни е зацртано во текот на годинава, кружниот тек на Авона да го средиме, со тоа ќе го направиме уште по-безбеден сообраќај. При изготвувањето на проектот, следени се примерите од други градови во земјава. Овој кружен тек ќе биде со помали димензии. Надлежните очекуваат, наскоро, зелено светло за изградба на кружниот тек да даде и Министерството за транспорт и врски. Ќе го направивме до сега и на Авона, меѓутоа, има одредени стандарди кои што треба сепак согласност да е Министерство за транспорт и врски. Ние одиме на кружниот тек со помал опфат на Кајавона. Земавме неколку примери од други градови што претходно ги изградиле и ќе бараме и ние да ни дозволи Министерство за транспорт и врски такво техничко решение да применеме, да примениме и во овој случај. Возачите во моментов се соочуваат со проблеми кај крстосницата, кај гимназија. Но оваа локација според локалните власти нема да има измена на сообраќајниот режим, бидејќи локацијата не дозволува изградба на кружен тек и овде. Во овој дел од градот, градоначалникот најави дека ќе биде изграден нов паркинг простор со капацитет за 30 на возила.